Во македонската кујна се користат најразлични видови на оцет, но сѐ почесто предност му се дава на оној направен од јаболка. У се може да се става и се пие, само оцет може да се пие за организамот. Имам стално кај мене и го трошам на сабајле по една лажичка со мед. Година, година и пол, на нон-стоп, инаку од порано, онака, у салати, у супи. Јаболковиот оцет може да се најде и во маркетите, но нормално, најдобар е оној направен по стар и природен рецепт. Процедура трае 9 до 10 месеци со оптимална температура и во услови на стаклени кади, кај што ќе може воздушно да биде процесот побрзо напред. Тој прво си иде у винската промена, па после таа алкохолната, па оцетната. Јаболките се исклучиво диви од регионот на Берово, тоа се мали кои не се јадат. Науката на јаболковиот оцет му припишува чудотворна моќ како природен лек за многу заболувања. Па знаејќи го ова, освен од навика, тој се користи и од мака. Јаболковиот оцет е одличен кога треба да се борите против грипот, против болката во грлото, ги отстранува камењата во бубрегот. Исто така ја регулира пеха вредноста во организмот, а онаму каде што покажува најдобри резултати е во борбата против вишокот на килограми и холестеролот. Сево ова е резултат на нутритивните состојки во него, резултат на основната состојка, јаболкото. Богат е со многу витамини како А, Б, Ц и ПП, а од минерали содржи флуор, фосфор, калциум, магнезиум, натриум и железо. Оваа кисела течност, добиена од најраспространетото овошје низ светот, во минатото, за време на американската граѓанска војна, се користела и како антисептик, односно како средство за дезинфекција.